pokaži. Točka se pili od dvoj. Čekaj, ve snimu. Pili od dvoj, točka. Каде? Докторе, каде докторе? Он подобар жива злато. Хајде. А те вам живота да те. Има ли голо тука? Не знам баш. Пит не знам колку е жолот. Баш? Да. Ја знам ја дека баш. Thank you.
Гурни го тоа, гурни го. Тоа ги... Гурни го. Така, гурни го. Така. Гурни го. Така. Е, тоа е добро. Пока, пока, Саше. Ще го направи тук Сирус. Да го преведам на Герман. Да, ми кажа имен. Интервюта. Ти, Еро, Метка, я. Я имам на германски, на ромски, на македонски. Толка Еро, шокът ми бъркира ми напиша Сирус. Ние не можам сега от лакото, кажи го. От проекта да си пратат визи. Он е после игра, не? Он е после игра, не? Да. Ле, метко не да го фатиш по чорати. Кој? Па тој што ти иде по топка, да? Зашто се спремаме за јуни, јули да испратиме многу... Ова, стварно е жива. Шутка е една у свету. Што се дешава? Ни у Африка не се дешава. Тетални контраст имаш. Све живо може да не е. Ово просто лево се трча. Не е за смење, треба да се диви човек зашо кој ќе го прави. Овој ми рече на германец, то иде по. Значи, однатре нешто треба да имаш храброст. Кој е? Ова е негосика.